Регионални вести на КТВ. Добро вечер. Кавадарчанец, роден 1961 година, при експлозија на боца се здобил со сериозни повреди на долните екстремитети. Со сериозни повреди на долните екстремитети се здобил кавадарчанец, роден 1961 година, при експлозија на боца. Случајот за КТВ го потврди и подпаролот на СВР Велес Анита Стојковска. Имено околу 10 часот утринава до СВР Велес случајот е пријавен од страна на Обшта болница Кавадарци, каде со тешки повреди на долните екстремитети било донесено лицето. Станува збор за кавадарчанец, роден 1961 година, кој со повреда се здобило откако во негова близина експлодирала боца. Повредениот во моментот бил на работна должност во сервисот на улица Ѓоре Брушански во Кавадарци. Екипа на полициска станица Кавадарци е на лице место и во теке увидот потврдува за КТВ Стојковска. Жешта на линијата на Ало докторе, високите температури ја зголемија потребата од медицински совет. Најчести се поплаките за болки и покачен крвен притисок. Од 15. септември лани досега на телефонската линија за медицински совет Ало докторе се регистрирани 42.054 повици за една недела од 6. до 12. јули. На 02.15.123 има 1005 повици. Од Министерството за здравство денеска информираа дека јавувањата во последната седмица се со широк спектар на најразлична симптоматологија, најчесто за главоболки, покачен крвен притисок и симптом на болка. Со затоплување на временските услови, како што се наведува, многу често се јавуваат граѓани за совети и препораки поврзани со топлото време, заштита од сонце и совети околу терапијата за хронични болести. Телефонската линија е достапна секој ден 24 часа со цел да се овозможи непосредна медицинска консултација во моментот на појава на какви било симптоми на нарушување на здравјето. 22 доктори се достапни за медицински совет, а јавувањата се од граѓани од сите градови на Македонија. На сите оние лица кои се јавија на телефонската линија Ало докторе, им е дадена соодветна медицинска помош преку здравствен совет и соодветна симптоматска терапија, се вели во сообщението од Министерството за здравство. Од 1. август започнуваат бесплатните превентивни прегледи за спортските рекреативци и Службата за спортска медицина при Здравствениот дом Кавадарци ќе биде дел од овој проект на Министерството за здравство. Од 1. август годинава ќе започнат да се спроведуваат бесплатните превентивни прегледи за млади спортисти рекреативци. Со оваа мерка на Министерството за здравство ќе бидат офатени околу 25.000 аматери спортисти на возраст од 14 до 29 години кои ќе подлежат на следните прегледи: ЕКГ, хематолошки, уринарен статус, крвна слика, мерење на мускулната и коскената маса. Станува збор за основен пакет кој ќе се врши во службите за спортска медицина во здравствените домови во Скопје, Битола, Прилеп, Гостивар, Струмица, Струга и Кавадарци, како и на Медицинскиот факултет во Скопје. Целта на овие прегледи е да се подигне свеста, особено кај младите, за значењето на превентивните прегледи, кои треба да се приоритет за секој поединец кој сака да се занимава со спортска активност. Од Министерството за здравство упатуваат апел до сите млади лица, без разлика дали редовно тренираат или рекреативно спортуваат, да направат бесплатен преглед на спортска медицина, бидејќи, како што истакнуваат, редовната физичка активност е многу важна за целокупниот физички развој на личноста и е многу значајна за подобрување на работата на срцето и белите дробови, за зајакнување на мускулната сила, како и спречување на појава на остеопороза. Младите спортисти, рекреативци, ќе треба да ги следат препораките на лекарите според тоа во каква здравствена состојба се наоѓаат и каква им е физичката подготвеност. Министерството за здравство го поддржува рекреативниот спорт, бидејќи физичката активност е значајна за подобрување на здравјето на луѓето. Според последните испитувања, во Македонија 60,5% од машката популација и 47,8% од женската патат од зголемена тежина поради немање физичка активност. Според податоците од мој термин, во изминатите 6 месеци биле извршени вкупно 8199 прегледи на спортска медицина со упат, а половина од нив, односно 3911, биле лица на возраст од 14 до 29 години.
се подготвува теренот за изградба на кружниот тик кај Јавуна. Изминатите неколку денови се отстрануваат времените објекти. Се подготвува теренот за изградба на кружниот тек кај Јавуна. Изминатите неколку денови се отстрануваат времените објекти. Просторот е потребен за проширување на сообраќениците кои ти ги поврзува кружниот тек. Кружниот тек ти ги спојува улиците Благој Ѓорев, Тодор Христов Офицерчето, Тодор Јанев и Осма Велешка. Според локалните власти, на овој начин ќе се спречи сообраќајниот метеж во овој дел од градот. Кружниот тек треба да го забави и движењето на возилата кои доаѓаат од трговскиот центар. Со ова ќе се зголеми безбедноста, речиси целосно ќе се елиминираат и сообраќајните несреќи. Она што ни е нас најважно, тоа е безбедноста на движењето на моторните возила, безбедноста на движењето на жителите на град Велес, на пешаците, бидејќи знаете самите дека оваа клучка представува тесно грло во текот на одвивањето на целокупниот 24-часовен слободно велам 24-часовен сообраќај во нашиот град. За изградба на кружниот тек ќе се отстранат неколку времени објекти од овој простор. Ќе се одземе и дел од пешачката зона пред фонтаната. Изградбата на кружниот тек е дел од програмата за уредување на градежно земјиште. За овој проект општината ќе инвестира околу 8 милиони денари. Бензините поскапуваат за 0,5 денари, дизелот поевтинува за денари половина. Регулаторната комисија за енергетика ги објави новите цени на горивата кои ќе важат од полноќ. Малопродажните цени на Евросупер БС95 и Евросупер БС98 се зголемуваат за 0,50 денари по литар, и тоа цената на Евросупер БС95 ќе изнесува 71,50 денари, а на Евросупер БС98 ќе изнесува 73,50 денари по литар. Малопродажните цени на евродизелот и екстралесното масло за домаќинство се намалуваат за 1,5 денар, и со тоа цената на евродизелот ќе изнесува 53,50 денари, а на екстралесното масло за домаќинство ќе изнесува 42 денари за литар. Во среда во општина Неготино ќе се прска против комарци. Како што информираат од Одделението за комунални работи и сообраќај при локалната самоуправа Неготино, по стабилизирањето на временските услови, утврден е и конечниот термин кога на територијата на Неготинската општина ќе се изврши авионско прскање против комарци, како составен дел од програмата за работа на Општина Неготино. Во координација со специализираната за тоа фирма Бониер, договорено е авионското прскање против комарци на ова подрачје да се спроведе во среда на 15 јули, во раните утренски часови, и тоа во периодот од 4:30 до 6 часот. Токму затоа се известуваат пчеларите за време трењето на прскањето од неколку часови да ги затворат кошниците со пчели заради можноста од влијање на средството со кое ќе се врши прскањето врз безбедноста на пчелните семејства. Повисока просечна оценка на државната матура, оние кои го испуштија полагањето во јуни, ќе полагаат од 17 до 20 август. Просечната оценка од полагањето државна матура за 2014-2015 во јунската сесија по сите предмети и во сите средни училишта во Република Македонија е 3,37 и е повисока во однос на минатата учебна година кога средниот успех беше 3,11. Директорката на Државниот испитен центар Мируша Ахмети на пресконференција ги соопшти прелиминарните резултати од осмата државна матура од полагање во јуни, според кои има подобар успех по сите предмети од испитот. По предметот мајчин јазик и литература средната оценка е 3,47, математика 3,19, англиски јазик 3,10, кај другите три странски јазици има исто така повисок просек, годинава 3,54. Кај другите предмети средните оценки се философија 3,67, естетика 3,81,
бизнис 3,43, хемија 3,50, биологија 3,64, физика 3,44, историја 3,52. Прелиминарните резултати ќе бидат објавени на 14 јули во 12 часот, кога почнува и рокот за поднесување приговори кои ќе трае 3 дена. Тие што ќе имаат забелешки од резултатите треба да се обратат кај предметните комисии во училиштата и преговорите да ги поднесат во писмена форма. На државна матура во јуни биле пријавени 52.090 кандидати по сите предмети. На тестирања учествувале 49.861, а одсуствувале 2.229. За кандидатите кои одсуствувале во јуни, кои не ја положиле или не во целост, наредната сесија ќе се реализира од 17. до 20. август 2015. година. Велес ја одбележува 202-та годишнина од раѓањето на градителот Андрија Дамјанов. Неговото најзначајно архитектонско дело е црквата Свети Пантелемон во Велес. Велес ја одбележува 202 годишнината од раѓањето на градителот Андрија Дамјанов. Неговото најзначајно архитектонско дело е црквата Свети Пантелемон во Велес. При изградбата на црквите, тој особено внимавал на нивната акустика. Токму ова црквата Свети Пантелемон е препознатлива во светот по изразот македонска миланска скала. Неговите архитектонски подвизи и ден денес се примерот кој што учат младите архитекти и навистина е гордост да се има едно вакво здание во центарот на Македонија во Велес, нашата миланска скала, нашиот храм Свети Пантелемон, се трудиме да остане жив и понатаму. Локалната самоуправа денеска на вечното почивалиште на градителот Дамјанов оддаде почит. Панихида одржаа свештеници од Повардарската епархија, а свежот цвеќе положија представници на Обштината, Сдруженијето на борци и обштинските институции. О, раба твоего, спаси упокој. Инаку уште пред две години Сдруженијето на архитекти на Македонија побара обштинските власти да подигнат споменик на Андрија Дамјанов. Од локалната самоуправа велат дека постапката е во тек. Во програмата за изградба на споменици на Обштина Велес веќе има план да се направи и споменик на Андрија Дамјанов. Меѓутоа, таа е долгорочна, петгодишна програма и се надевам дека до крајот на реализацијата на програмата ќе се направи и споменик на Андрија Дамјанов. Андрија Дамјанов е роден во 1813 година во селото Папрадиште. Црквите кои тој ги градел се сметаат за бисери на сакралната архитектура на Балканот. Такви се црквите Свети Јоаким Осоговски во Крива Паланка, Богородица во Штипско Новосело, Архангел Михаил во Чичево. Освен во Македонија, Дамјанов изградил неколку цркви во Србија, а ја доградил и црквата во Мостар. На спомен бистата во селото Горни Дисан денеска беа одбележани 74 години од загинувањето на Диме Поп Атанасов. Со положување на свежо цвеќе на спомен бистата во село Горни Дисан Негодинско, делегации на Сдруженијата на борци од Негодино и Кавадарци денеска ја одбележаа 74 годишнината од смртта на Диме Поп Атанасов, првата жртва во Тиквешијата, но и во Македонија, на бугарската окупација за време на Втората светска војна во Македонија. Диме Поп Атанасов бил роден во кавадаречкото село Страмашево 1918 година. Родителите му се преселиле во Кавадарци, каде го завршил основното образование и граѓанско училиште до четврти клас. Немајќи материјални можности за дошколување, првично бил шивачки калфа, а подоцна и писар во општината. Носител бил на прогресивните идеи во градот, а љубовта кон знаењето и образованието биле причина за иницијатива за формирање на градска библиотека и читална. Подоцна организирали младински отпор кон српскиот хегемонистички апарат. Набрагу по ова веќе бил непожелен за власта, па не само што бил исфрлен од општината, туку и повеќе пати бил приведуван и затворен во кавадаречкиот затвор. По капитулацијата на тогашната Југославија не чекал ниту недела, а веќе тргнал во организирање на македонскиот народ од Тиквешијата за вооружена борба против бугарскиот окупатор. На терен бил постојано меѓу интелектуалната младина во градот, но и по селата.
вршел собирање на оружје за востанието против бугарите, работел на организирање на народот. Кога бил во селото Горни Дисан, заедно со неколку негови истомисленици, при агитација за нужен отпор кон бугарскиот окупатор, паднал смртно погоден при огнена пресметка. Загинал уште при подготовките на тиквешијата за одлучна борба против бугарите и фашистичка Германија на 13 јули 1941 година, како прва жртва на бунтовната тиквешија, но и на Македонија против бугарската окупација. Нов проект под наслов «Кревкост» од Елпида Хаджи Василева, изложен во галеријата «Фабрика во Брајтон, Велика Британија». Елпида Хаджи Василева промовираше нов уметнички проект насловен «Кревкост», поставен во галеријата «Фабрика» во британскиот град на уметноста Брајтон, каде што живе ова македонска уметница. До неа се уште пристигнуваат позитивни реакции и покани од страна на познати светски галерии за незиниот проект со наслов «Харуспекс», со кој ја представуваше Државата Ватикан на тековното Венециско биенале. И новиот проект насловен «Кревкост» исто толку е издржан и оригинален. Поставен е во галеријата «Фабрика» и представува нејзино второ представување пред брајтонската публика по изложбата во 2002 година. На овој проект Хаджи Василева работеше од октомври минатата година, паралелно со изработката на делото за Венециското биенале. Идејата е делото да ги образложи смртта и различниот начин на нејзино прифаќање. Таа и овој пат ја одбра свинската марамица за основен материјал, сушена на многу тенка пластика, пошто се добива ефект на многу нежен и тенок текстил. По делото се инкорпорирани сегменти што се составен дел од самата галерија, која во минатото била црква. Во галеријата обликувам уште еден објект кој личи на ортодоксна христијанска црква, кога наблюдувачот на делото во галеријата се движи од светлината што влегува во црквата, се добива магично чувство дека делото се менува и дека се наоѓате во небесен простор, вели Елпида Хаджи Василева. Ефектот на скалила што водат кон светлината и скалите што водат надолу ја символизираат кревкоста на човечкиот живот, а со чинот на смртта душата оди нагоре кон големата светлина, а телото надолу во земјата. Всушност светлината што продира низ нежниот и тенок материјал ја долоува таа волшебност. Телото е конструирано за да му овозможи на гледачот кога ќе дојде до просторот на куполата до самиот врв да доживее чувство на контемплација и целосно доживување на просторот. Реакциите од публиката се одлични, а има позитивни одгласи и од критиката за новото дело на ова македонска уметница. Како и во досегашните нејзини проекти, и овој пат со месеци исцрпувачки работела на проектот заедно со уште четворица асистенти и за изработката на ова дело Хаджи Василева соработуваше со архитектот Перо Бојков од Кавадарци. Тој всушност е архитектот на делото «Кревкост» и го прави моделот кој е математички беспрекорно испланиран. Свинските марамици по диаграми се изрежени и поставени во галеријата. Исклучително сум задоволна од нашата соработка, заедно работевме и на двете успешни представувања во Венеција, вели Хаджи Василева. Потенцира дека со делото «Кревкост», иако обработува мрачна тема, сакала да покаже дека ништо не е вечно и дека човекот е кревок исто како и марамицата. Сега сме тука, а за една секунда може да не снима и да преминеме на другата страна, исто толку лесно како што може да се скине тенкото платно на марамицата. Сите сме различни и на различен начин се соочуваме со смртта. Некои се подготвуваат за неа, некои бегаат и од самото спомнување, вели македонската и кавадаречка уметница Елпида Хаджи Василева. Младите од Обштина Некотино го издадоа првиот број на Неготинскиот младински весник. Со труд кон успех, така велат, не има во голем број, тоа сме ние младите кои неуморно чекориме кон подобра иднина. Затоа е важен успехот кој представува објективност, објективна категорија која мора да се постигне во текот на постоењето на едно битие. Субјективниот дел оној во кој личноста или групата цели кон постигнување на некој посакован резултат или подобро завршен проект. Ваквиот субјективен дел од успехот е доста важен. Од големо значење е нештото за кое си се борел или си го постигнал да го почитуваш и самиот да го доживуваш како вистински успех. Всушност да го вложуваш трудот во она за кое самиот си убеден дека е вистинското.
Вака започнува првенчето, првиот број на младинскиот весник изработен од младите од општина Неготино. Имено овој младински весник е крајен резултат на младите од Медиа Арт клубот на младинскиот образовен форум во Неготино, кој 3 месеци работеа на модулот новинарство. Како што велат младите во општина Неготино, не постои можност каде истите може да се изразат и како што истакнуваат преку овој настан, сакаат да ги активираат сите млади од општината, нивните мисли да ги принесат на лист хартија. Целта на овој настан е да се развие креативноста на младите, да ги поттикне да ги искажат своите мисли и чувства, да ја разбудат својата фантазија, воедно и да ја поттикнат желбата, младите да го изразат својот став кон нештата. Како што велат тие, кажаното се заборава, а пишаното останува. Како што ни информираше координаторот на Медиа Арт клубот Емилијан Донова, првиот број на овој младински весник изминатата недела беше поделен и на граѓаните од општината, со цел да се запознаат и информираат со работата на младите и телата преку кои тие делуваат. Овој прв младински весник се состои од 15 страници и, како што истакна Донова, клубот е отворен за сите заинтересирани млади кои имаат идеја и може да испратат текстови кои ќе се објават во некој нареден број од весникот. Во следните 2 дена ќе има приодно наоблачување, при што во планинските подрачја може нелокален кракотаен дожд. Во вторник ќе дува и умерен, на места повремено засилен северен ветер, што ќе услови благо опаѓање на дневната температура. Потоа од среда повторно ќе биде стабилно, суво и потопло. Тука е крајот на денешното издание на вестите. Имајте убава и пријатна вечер.